Од 21 јануари најверојатно ќе има продолжување на работното време за угостителите и по 21 часот, најави денеска министерот за економија Крешник Бектеши. Поради поголемиот број на празници во месец јануари, владата, како и поголемиот број на држави во Европа и светот, на 18 декември донесе дополнителни заштитни мерки со што ги затвори угостителските објекти по 18 часот. Но поради подобрувањето на епидемиолошката состојба во државата, можно е угостителите да работат и по 21 часот. Постоечките мерки се со важност до 21 овој месец. Согласно сите податоци што ги имаме ние како влада, но и во склоп на кризниот штаб, се предвидува, значи, да се продолжи работното време. Има неколку опции. Мислам дека на 21, кога ќе имаме и кризен штаб, но истовремено и со предлог на Комисијата за заразни болести, навремено ќе ги информираме, значи, сите угостителски објекти, но најверојатно ќе има продолжување на работното време на угостителските објекти во Северна Македонија. Угостителите уште минатата недела поднесоа барање до Министерството веднаш да им се дозволи да се вратат на старото работно време до 23 часот и доколку е потребно да се донесат нови протоколи, но владата одлучи дека такво нешто пред 21 јануари не е возможно. До колку часот ќе биде продолжувањето на работното време на угостителските објекти, ќе зависи од Комисијата за заразни болести.